И овој 2 август, Илинден 2020 година, нека светнат сите ѕвезди, нека секнат илинденските секавици на нашето небо кумановско, македонско. Во тоа име ја поканувам претседателката на Здружението на жени Нада Михајлова, госпоѓа Зора Ивановска, да ви се обрати. Почитувани гости, драги пријатели, добра вечер. Добре дојдовте на традиционалната манифестација насловена Илинденски секавици 2020, која традиционално по 16-ти пат е во организација на Здружението на жени Нада Михајлова и Поетскиот клуб Обденица и Центарот за култура Трајко Прокопиев Куманово. Ве поздравувам од името на Здружението и од мое лично име, со желба пријатно да се чувствувате, а ние со нашата програма ќе се потрудиме да го задржиме вашето внимание. Драго ми е да и ние, пензионерите, понекогаш со нашите песни се вратиме во младоста, да се потсетиме на убавите моменти. Ме прашуваа многу пати: „Зошто пишуваш песма, докторе?“ Реков: „Затоа што таа е лек.“ Мислам дека песните лекуваат. Во овие тешки времиња, песната за вас е еден добар лек, да се вратиме во убавините на животот, во убавините на природата, во нашите емоции. Ќе прочитам една песна што е синоќа така, после полноќ ми дојде како инспирација, да не се враќам на постарите. Те оставив во чекалната на бесцелниот живот, на перонот на распаднатата железничка станица, да го чекаш возот на слепиот колосек. Беше ведра ноќ, преплавена со мириси на расутените јорговани и толпа луѓе што не знаеа каде патуваат и каде ќе ги одвезе вагонот на судбината. Не смеев и не сакав да се свртам, да не повторно затрепери струната на љубовта, да не ме балдисат длабоките морски синила на твоите очи, зашто не знаев да пливам по разбранетите солзи. Ти, мојата последна љубов, мојата прва недопрена скапоценост, скриена во сефот на незаборавот, ти, мојата недовршена песна, мојата принцеза од бајките, ти, моја последна љубов од многуте позаборавени љубовници, се дрзна да го раниш моето тврдо срце, ниту со нож, ниту со куршум, туку со дотогаш непочувствувана љубов. А те сретнав во фоајето на животот, во предсобјето на очекувањата. Заедно патувавме со денови, јас по твоето тело, ти по моите сетила и душа, несвесни за деновите, за месеците, за годишните времиња што минуваа. И морав да се свртам. Се сврте и ти. Инаку бевме далеку во оваа ноќ, осамени на перонот без патници. Нашите погледи се судрија. Како прв пат во фоајето на судбината, затреперија рацете, па потрчавме еден кон друг во прегратката на бесконечноста. Стоевме прегрнати под превезот на ноќта на перонот, а возовите одминуваа кон новите утра. Ќе го чекаме возот што ќе не одведе кон изгресонцето на нашата вечна љубов. Благодарам. Твое лето, мое лето. Твој одмор, мој одмор. Одиме во Охрид. Во тој преубав град, во царството на Охридското езеро. Тргнавме да ја составиме скршената ни љубов. Тука, во Охрид, сакав да исползам како полжав и да пуштам трак низ твоето срце. Леплив трак кој ќе ја состави љубовта. Се имавме во водите, на песокта. Пробавме таму, во тие убавини, да бидеме љубовници, кои ќе пловат низ брановите на љубовта. Јас бев разум, а ти беше мисла. Твојата мисла сакаше да ја присвои мојата, на кое мојот разум се бунтуваше, оти беа неспоиви. Почна во еден момент да сакаш, за да веднаш потоа се покаеш поради збор, што ти го руши егото. Насмевката стана потивка. Низ синилото на езерото, ни Свети Наум, никој не можеше да го разбрани сребреното траење. Тогаш сваќаш дека љубовта заминува од секој дел на телото твое. Таа траеше само колку да ми намигне. Малку, само толку. А сакав да ти ја претворам болката во светлост, која ја слуша иднината. Ќе постои љубовта, ама без нас. Оти ти ја бараше вистината во сомнежот. Нашата отиде во тишината, заедно со стравот дека не си единствен. Остана Охрид зад нас, да им даде шанса на влюбените. Оти ние ги избришавме туку така тие денови недовршени. Почитувани, како се пишува среќа? Дали додека утрото со молитва го миеш, со благослов и благодарност за уште едно будење? Дали кога телото без допир се влече во новиот ден? Додека тишината вредно ја плете мрежата, а самотијата исцерена демне од секој агол. Како се пишува среќа, почитувани? Дали кога уште еден ден во мучуриште фрлаш, додека тешките чекори ги слушаш во празната соба и секоја стапка ја поиш со солза врела? Да не се изгубиш, но каде? Дали додека на неделен ручек една чинија ставаш и немаш кому да наздравиш? Ве молам, почитувани, како се пишува среќа? Како на телото свое да објаснам што од тага натежнало? Ликот во огледало на насмев заборавило и брза нова бора да навезе, додека од грлото место песна воздишка полетува. Ноќта темна повторно те гушка, а студена постела те голта. Со едната рака цврсто ја стегни другата. Не, не од страв, за да се убедиш дека постоиш. Ве молам, почитувани, како се пишува среќа? Дали само со тој еден збор: постоиме? Да, тука, во овој миг, овде со вас, во ова време што живот се вика. Благодарам. Прошета се Јовка Кумановка, ај мори горе-доле, Јовка низ тој поле, ај мори низ тој поле. Идризово. Не шетај се, Јовке Кумановке, ај мори горе-доле, Јовке низ тој поле, ај мори низ тој поле. Идризово. Загубила Јовка кован ѓердан, ај мори загубила Јовка кован ѓердан, ај мори по њумите љати вага. Ќе те земам, Јовке, јас за жена, ај мори ќе те правам, Јовке, бела була, ај мори бела була. Љатифова. Не се турчам, љатиф, не се грчам, ај мори и јас имам, љатиф, мерак подруг, ај мори мерак подруг. да напишам, ти не ми верувај. Мојата вистина е многу поинаква. Во неа се сите оние години за кои молчев. Што и да пишувам, не верувај. Најважното го премолчев. Не кажав колку боли душата празна без тебе. Молчев и кога пишував за едни очи. Затоа, што и да напишам, ти ја знаеш мојата вистина, па не ми верувај. Не успеав да ја опеам љубовта, што само еднаш ја имаш на дланка, за миг до тебе. И што и да кажам сега, тоа не е она вистинското, она што јас и ти го знаеме. Затоа не верувај ми додека пишувам. Ти ме знаеш најдобро, не верувај во пишаното. Кога пишував дека чекорите ги пуштам, ти знаеше дека веќе сум на крајот од патот. Затоа остави им на другите песните да ги читаат. Ти само насмевни се, ме знаеш и не ми верувај. Ние, повозрасните, да се потсетиме како некогаш пулсираше нашето Куманово, а младите исто така да им покажеме како ние живеевме во тоа време. Шајчева кафана. Куманово е град на шегу, а ми смо шегаџие, еснафлие. Слушај ме, побро, и запамти добро. Ово е цела истина, само немој да чуе моја Кристина. Перо Шајче отвори кафану на убаво место. Карши чоробенско ќоше. Све има, прва лига. Како човек да си седнеш, да си пинеш, не е коњопој на ноге да гинеш, чеканче и варено јајце саз буковак да си мезиш. Кафана има убаво име, Златно буренце. На сабајле чај се пие, а од пладне до сабајле може и на столицу да се преспие. Многу време не се чека, кафана се разработа. Газда Шајче доведе и певаљку, убаву Јану. Откуде и да го гледаш, не можеш да му најдеш ману. Пое, Јана, па растура. А и келнерке не су за фрлјање. Има некоја и од Врање. Ја и мои другари наминуемо често. Пинемо, куснемо и у џеп остане ресто. А бре, побро, ама кад се научи куче на касапницу, оно забрави на сваку ситницу. Тако и ја. Едно попладне искочи у чаршију саз умут да се најду саз мојега комшију. Одсели се у Скопје јоште пред две године и не смо се ни чуле, ни виделе. Ајде да седнемо да испиемо по едну ракију. Ама што кажаја наш народ, саз еднога вола не се оре. И такој ти ми останемо до зоре. Јана пое ли пое. А од сви песме нај ни легна: „Шта ћу кући тако рано, кој ме чека тамо?“ Атмосфера се дигна, кафана се напуни, а мој џеп до пребиену пару се испразни. Појдемо си накуде дома ногу пред ногу. Како се приближују до кућу, почна нешто да ме мучи. Сети се на жену и њоен муабет. Јутре е пазар, ке искочу нешто да пазару за дома. Зора зазоруе, а на мене ми се стамнуе. Како да ву кажу дека у џеп немам ни 100 паре, како да чину чаре? Е, мој побро, сирома човек, жив ѓавол. У момент ми текна решење за мој спас. У подрум имам три канте мас. Да продаду едну канту, да дојду до паре. За жену, за пазар да чину чаре. Тако и направи. Све убаво се заврши. Ем вук сит, ем овце на број. Та кој ти е тој, побро мој? Благодарам. Нека сузе тихо теку, па ќе мање болети. Не дирајте ми вечерас у спомену у мени. Не дирајте ми равницу, јер ја ћу се вратити. Још у себи чујем мајку, како тужно говори. Кад се једном вратиш, сине, ја ћу те чекати. Не дирајте ми вечерас у спомен у мени. Не дирајте ми равницу, јер ја ћу се вратити. Дома, седи дома. Па седу дома. 4 месеца не сам искочила ја од дома. Само седу дома. Чув се, пандемија почнуе. Абе, кад сам се залетела у дуќан. Не 2 кила, не 5 кила, абе, џак брашно сам купила. Што да праву? Абе, само месу тегњу, развлачам. Абе, здебелила сам се, музичку скалу може да го отсвиру по мене. Комотно. И што? Само зевам у онај телевизор, а оно, толко заболени, толко оздравени, пенкало у руке, рачунај, рачунај, немој случајно да ми промаши нешто на мене. Е, порано паси пиесмо кафе со зору, а сек само го гледам такој оддалеко и не можемо никако да си пиемо кафе. Те гупа овај па, само шета по двор и све гледа на куде мој прозор. А, што мисли? Ќе го викам на кафе? Па не сам се измрдала. Што го знам? Можда е фатила корону. Запашала тујке целју, шета ли шета по двор. Да помисли комшије дека Бог знае каква домакица е. Него, ај па да ву мавну малку со руку, да не ме оговара после по комшике по телефон, дека не го виду. Лиле, пи ли кафе од сабајле? Е, па сама пие ли се бре, Зоро, кафе? Чекам, чекам да искочите барем до ограду, па да си пиемо свите заедно кафе. Е, па ајде, ајде, прави кафе, зимај филџани и скачај, а ја да ву заврту на Лиде и на Слаѓу. Ајде. Прошета се Јовка Кумановка, ај мори горе-доле, Јовка низ тој поле, ај мори низ тој поле. Идризово. Не шетај се, Јовке Кумановке, ај мори горе-доле, Јовке низ тој поле, ај мори низ тој поле. Идризово. Загубила Јовка. Благодарност уште еднаш и нека ви е честит празник, 2 август, Илинден, нека светнат илинденските секавици, а вие од овдека, од ова место, понесете дома грст убавина, грст песни, како еве што овдека низ нашиот плоштад се лееше песна, поезија. скеч хумористичен. Од вас, еве како што ве гледам, сите бевте насмејани, а ние сме уште порадосни, посреќни што во овие мигови предизвикавме барем малку радост во вашето срце и насмевка на вашето лице. Ви благодарам уште еднаш и да се видиме само за убави работи.